Вова луѓе и места ве водиме во Скопски Момин поток, рече си во центарот на градот, од другата страна на Вардар, спроти градскиот парк. Ве водиме овде за да ве запознаеме со двајца влюбеници во арапските коњи. Ке ве запознаеме со Дејан Петровски и Вукица Димитриевска, собственици на ергелата Сонце, единствената ергела со арапски коњи кај нас. Овие грациозни коњи, кому бедуините и арапскиот свет им се должни за својот обстанок во минатото, од неодамна пристигнаа и во Македонија, благодарение на љубовта и импресионираноста на овие млади луѓе токму од оваа раса коњи. Навидум мирни, кротки, но токму по она што се познати овие коњи е нивниот темперамент, но и силата и брзината која ја поседуваат. Тоа го имаат докажано во Европа во 16-тиот, 17-тиот, 18-тиот век, кога Луи 15 и Наполеон ги вклучуваат во своите војски. Во тие битки арапските коњи се покажале како многу поиздржливи од домашните, европските раси коњи. Нивните карактерни карактеристики, темпераментот и нивната надворешна убавина се само дел од причините овие млади луѓе да се влюбат токму во оваа раса коњи. Арапските коњи се коњи со душа, значи тие коњи не е само физичкиот изглед и убавината, него тие коњи се приврзуваат за собственикот. Довербата која што се стекнува со комуникацијата со арапските коњи е водило во односот и работата која што треба да се извршува со самите коњи. Коњите се најиздржливите существа. Зборам за арапските коњи. Овој вид на коњ е најиздржлив во светот. Може во еден ден да истрча, да помине 120 километри. И арапската раса важи за една од најубавите раси, најскладна раса, најкомпактна раса во цел свет. Коњите се специфични по својата убавина, по обликот на главата. Значи, другите коњи ја немаат оваа длабнатина што се наоѓа помеѓу носната шуплина и очите, имаат изразено крупни очи, имаат широки носалки и компактно складно тело. Значи коњите се атлети, мускул, сите, мислам, целата конституција на коњот е во мускул, имаат тенки нозе и доста се темпераментни. Темпераментноста е една од најголемите карактеристики на оваа раса. Со коњи се занимаваме веќе едно 7-8 години со татко ми заедно. Гледуваме коњи, имавме прво еден, сега еве, се повеќе коњи тука. И љубовта е голема према коњите уште од раното детство мое. Првото јавање беше тогаш, она ништо не знаеш, само се качуваш на коња, ти истреса, значи да прошташ со него и тие беа првите контакти. Коњите во мојот живот се застапени уште од најмала возраст, по мајка сум галичанец и во континуитетот две годишна возраст сум во контакт со коњи. Галички свадби, јавања, Скопје, галични Клазарополе и така натака. Вујко имам исто коњар кој што се бави со коњи и најверојатно генот на дедо ми превладуваше и јас да почнам со чување и одгледување на коњи. Верноста на арапските коњи е прв и единствен момент кој што ги воздигнува од
ги дига на другите коњи. За време, у давнешно време, постои една легенда. Значи, арапите кога тргнале во поход, повеле со себе само кобили. Значи, пастови не повеле, од проста причина што пастовите реагираат на звук на други кобили. Е, сега, по не знам колку, 2-30 дена со многу мало патување, со многу мало количество на вода, храна и така натака, стигнале до едно езеро и решиле да направат одмор. Кобилите не биле пиени, не биле јадени долго време, значи ни вода, ни храна. И кога бедуините ги пуштиле кобилите да пијат вода, на команда, само 5 од 500 кобили, само 5 се вратиле назад. Значи не пиени вода, не јадени кај своите собственици, кај своите газди. Од тие 5 кобили се направени 5-те линии на арапски раси кои што до ден денеска датираат во светот. Значи од најверните кобили буквално се направени сите 5 раси на арапски кобили. Во Македонија овие арапски коњи за прв пат пристигнуваат од Словенија, од пријателската одгледувачница Пинтар од Блед. Дејан се судрил со огромни процедури додека Паша Кан стигне во својот нов дом. Во Македонија постојат многу типови раси и подраси на коњи. Идејата беше да се донесе нешто во Македонија што го нема, бар до сега го нема, и тоа е арапската раса, која што датира од, е основач на сите раси на коњи во светот и една од најубавите и најиздржливите раси во светот. Во Македонија, како што кажав, нема арапски коњи полнокрвни. Со мојот партнер од Словенија, Ергела Пинтар од Блед, дојдовме до констатација дека треба во Македонија да се донесе нешто спектакуларно, нешто јако, крв која што ја посакуваат сите светски и европски ергели одгледувачници на арапски коњи во светот. И документација треба, у права смисла, еден тон. Треба дозволи за транзит низ Србија, треба дозволи за транзит низ Хрватска, треба ветеринарен факултет и агенција за храна и ветерина да извади крв, па да се тестираат, па карантини да поминат. Тоа е една комплицирана работа која што треба да биде поедноставна, за да може коњарството во Македонија, чувањето на коњи да биде едноставно за било кој што сака и има желбан да чува коњи. Интересна работа е што кај арапските коњи педигрињата датираат уште пред 500 години. Значи, кога ми стигна коњите од Словенија, педигрето имаше од 1750-та, кој му бил прадедо и така натака. Значи, татко на Паша Кан е Али Кан, тоа е конј кој што е вице шампион пасту во резерва на свет и конј кој што е двократен шампион на Европа. Со тоа што таткото на Паша има влезено во топ 5, тоа е куп на сите нации кој што се одржува, мислам дека беше во Дубај, не ме фаќате за збор. Меѓутоа многу јако престижно натпреварување. И битна работа е што овие коњи на преварот кај овие коњи е на база на убавина и на движење. Значи се пушта коњот во полигон, во паркур и на команди он изведува движење ритмички кои што ќе видите се коњов изгледа помалаксано, нема волја буквално за ништо, кога ќе го пуштиме во полигонот ќе го видите правиот дух и правиот темперамент на арапските коњи. Интересен е феноменот на климатска адаптабилност на оваа раса коњи. И покрај високите температури, карактеристични за пределите од каде што потекнуваат, овие коњи немаат проблем со различната клима, па дури ни со снегот. Чудна работа е тоа. Во Словенија, кога отидов, прв пат отидов во февруар месец преклани, коњите, значи конкретно Паша, имаше, значи, они се чуваат во лауф штали, така наречени. Значи тоа се боксови затворени од три страни. Нонстоп да имаат можност да излегуваат во испуст и да движат. Значи не се чуваат класично во бокс. Кога отидов во Словенија на Блед, тоа планинско место, Паша имаше 15 см снег на грбот. Значи боксот беше празен, он си стоеше надвор. Значи тоа е
момент кој што самиот конј бира дали ќе кисне на дожд, дали ќе излезе на ветер, дали ќе се пече на сонце и така натака. Во Македонија има идеална клима, пошто знаеме дека по пустините температурите се многу високи, само вода одредена количина свежа им треба, ништо друго, се функционираат најнормално. Ова ергела постои веќе една година. И планираме, здравје Боже, септември да правиме едно отварање. Планираме да се направи детско игралиште, да има јавање во боксовите, како и јавање по кеот на реката Вардар. Езерото планираме да го направиме, убаво да биде мало езерце со риби, здравје Боже. И таков ни е планот, значи, за тука. Значи, оваа локација беше интересна, бидејќи во природа пред се, блиску до градот, а значи сепак одделена од она населено место, зелена, доволно простор за да се чуваат коњи и така одлучивме значи да биде ова место за чување на коњите. Моментално на Ергела Сонце има 4 арапски коњи донесени од Словенија, има еден галопер кој што има ждрепче сега и е вон за јавање, има уште 2 коњи кои што се од не им е дефинирано педигрето, меѓутоа се убави, кротки, мирни и користат за јавање. Нас навеќе го сакам Муро, бидејќи тој ми е поклон од татко ми, нели? Тој е најдивиот конј тука и тешко може да се скроти, но ете, тој ми е умилен. Едниот е Паша Кан, другиот е Карат. Тоа се линии кои што се на највисоко можно ниво во однос на педигрињата. Карат е 4 годишен пастув кој што ќе биде одличен за ендуранс јавање, тоа е далечинско јавање, и ќе биде одличен за рекреативно јавање. Паша Кан има предиспозиции за шоу програми, за изложбени моменти, и Паша Кан има педигре кое што може да се користи за приплот и добивање на ждребиња со квалитетно педигре. Имаме уште 2 коња, значи арапски, тоа е Амин Кан, кој е во собственост на еден македонски бизнесмен, значи Ергела Сонце се занимава и со продажба на арапски коњи, и имаме една кобила која што е многу квалитетна, моментално е на снимање во Битола кај господинот Столе Попов, Добалчик филмот. Се планира увоз на уште 3 до 4 грла од Словенија, коњи конкретно, и 2 од Германија. Значи тоа се различни линии со кои што би добиле една комплетна слика на арапските коњи на Ергела Сонце. Се планира, тоест во фаза се изградба на боксови за рентање, значи луѓе кои што си имаат коњи ќе може да ги донесат тука со одредена месечна кирија, да си ги чуваат, да им се хранат. Човек има 24 часа во текот на целата недела. Со тоа што ќе бидат покриени сите апетити на луѓето кои што чуваат приватно коњи, немаат кај да ги стават, нема кој да се грижи за нив и така натака. Ергелата е задоволство кое што не може да се опише. Обврските околу ергелата се огромни. Тие што чуваат коњи знаат колку јаде еден коњ, што треба да се прави еден коњ за еден коњ во текот на целиот работен ден. Овие млади луѓе не го кријат задоволството од оваа нивна пасија. Секојдневните обврски и динамичниот живот денес паѓаат во вода со првиот момент покрај коњите, вели Дејан. Моментот на празнење на негативната енергија кога си до конј е нешто што не може да се спореди со ништо на светот. Значи колку и да имаш нервози, обврски за работа, на работа незавршени работи, кога ќе дојдеш до конјот едноставно со топлината на неговите очи те прави максимално позитивен и ти дава волја за живот и дава позитивна енергија и во основа тоа е што најмногу моментално ме влече со коњите, да не го заборавиме јавањето, турите поред Вардар, јавањето на полигон и така натака. Значи самата грижа за коњите доведува до личноста која што ги чува коњите да биде на највисоко можно ниво. Од Скопски Момин Поток се поздравуваме од вас во оваа луѓе и места. Ке одјаваме за 7 дена кај некои други луѓе на некое друго место.